Денес е светскиот ден на театарот. Лагите од предизборните ветувања на градоначалникот Јовановски излегуваат секој ден на виделина. Подсетуваме како тој во предизборната кампања директно пред градскиот театар вети дека на место руинираната зграда ќе се заложи за изградба на нов објект. Денес нема ништо од тоа ветување. И на место почнување со реализација на ветеното, прилепчани сведочат како локалната самоуправа, наместо реализација на проектите, преку соопштенија ги известува за некакви дополнителни анализи, консултации со експерти, смена на планови, обезбедување средства или, едноставно кажано, ја користи веќе видената ке реторика за да ја прикрие својата неспособност. И немало да има сега нова зграда како што ветија, туку ќе се градел театар во постојната зграда на Центарот за култура Марко Цепенков, во така наречениот блок Д. Почитувани, како што тргнала работата, прилепчани ќе почекаат за нов театар. Министерството за култура, по промената на власта, покажа дека има некои чудни приоритети, како со срамната програма, така и со програмата за инвестиции. Нема реализација на ветеното, нема градежни активности, туку има некој мачкање очи со подготовка на проектни програми, идејни решенија и слично. Да го подсетиме градоначалникот во случај да заборавил, дека му помина скоро година и пол од мандатот, со што му остануваат нешто повеќе од 2 години. И наместо локалната самоуправа да ја замајува јавноста дека се сменил планот, како тоа дека ќе никнере нови 3 базени во Точила, или дека ќе се изгради театар во Центарот за култура Марко Цепенков, да почнат да го реализираат ветеното за кое ги гласаа прилепчани. Воедно, по повод овој ден, сакаме да упатиме честитка до прилепските актери и до сите културни работници кои творат на ова поле. Нивната посветеност, многобројните награди и прикажаните представи прават да се чувствуваме горди на нив.